Имаше ли некој мајтап муабет откако ја исфрлија и се исфрли вашата кандидатура? Е, за ова прашање сум ви посебно благодарен. Неформално слушам од колегите на разни интервјуа, благодарност за прашањата. Ова е стварно прилепско прашање. А Прилеп е вистина познат по мајтапот. Најголемиот проблем во моментов на Прилепчани е тоа што нема желба за мајтап. Прилепчанецот нема повеќе потреба за мајтап. А знаете каков мајтап правеше Прилепчанецот? Се среќаваа двајца пријатели и мајтапот секогаш е на сопствена сметка, не на сметка на соговорникот или на сметка на другиот. Тоа е најголемото богатство, најголемата доблест на Прилепчанецот. Желбата да се мајтапи, ама секогаш на сопствена сметка. Мене ми е многу криво, навистина криво што тој дух Прилеп со тек на време го губи се повеќе и повеќе. Тоа всушност ја одразува вистинската слика за градот. Не прашувајте ни за работни места, не прашувајте ни за расположение на Прилепчани. Прашајте само колку е застапен мајтапот во Прилеп. Со тој одговор, вие всушност ќе ги добиете одговорите на сите прашања за Прилеп.